Алелуја. О Дел нека благословинел тумен ко анав Исусеске. Ме мангај те споделинав нешто охрабрително туменцар. И одова раклјардјола ко Неемија, 13-та глава, таро 12-ти ка читина, џи ко 13-ти стих ваќерла ѓаре. Тогаш сета Јудеја донесуваше во собиралиштето десеток од житото, памтина акава, житото, виното и маслото. Охо. Од 13-то стих акана ваќерла, спомнила кате шов анава, колај тана тала шов анава, а над складовите ги постави свештеникот Селеми, книжевникот Садок и левитот Федај, и покрај нив Анан, синот Захуров и син Матаниев. Кате си шов анава, кај тани случка, јавер случка, но амен те дикхи порака е Девлескири ко акава настан, таро шов анава. Прво, 12-ти стих ваќерла жито, вино е масло, кога се слем по символ, тоа тано пророчко, башо жито или о маро, тоа тано о тело Исусескоро, јек, о дујто, о вино, значинла о рат Исусескоро, ем о масло со символизирнала башо Светиот Дух. Е, акана, адала шов анава. Селами, Садок, Федај, Анан, Захуров, ем Матаниев. И си лен песке по значај. Ем о Дел намерно бирнела кале џенен, пророчко нешто те ваќерел, за да со ка остварнел пе ки иднина. Соске, акале шове анавен си лен по значај, сар, на пример, Селами, Јахве отплати. О дујто анав Садок авла праведност, која со значинела. О трито анав авла Федај, која со значинела Јахве откупи. О штарто анав авла Анан, која со значинела тој е милостив. О панчто анав Захуров, која со исле по значај, ваќерла биди свесен и пази. И о шовто анав сар крајно анав авла Матаниев, која со ко превод значинла Божји дар. Е, акана, ко ќедеа са акала анава ленгере преводија, добинеа порака. Сави порака добинеа? Јахве отплати преку својата праведност. Јахве откупи. Тој е милостив. Биди свесен и пази на Божјиот дар. Амен, амен, амен. Значи, о Девел пророчко објавинела по спасение. Значи, одолеске, секоја буква ко Стар Завет, секоја слово ко Стар Завет, секоја случка ко Стар Завет, или не џанава панда со ко Стар Завет, ова тано пророчко, башо о Исус, о спасение. Со ало Исус, со отплатинѓа о грево преку пи праведност, откупинѓа амен преку по рат, сикаѓа пи милост, и са ачола џи аменде тоа свесно, ем те пазина ко ова баро Божји дар. Побаро даро таро Девел нане, со муклја пе чаве ке каја пу, те откупинела амен таро грево. Одолеске, ако на примиѓан Исусе, акана туке шанса, акана туке време, ваќерла ко слово. Денес, ако го чуете неговиот глас, не загорувајте ги вашите срца. Ова тано о Божји дар, спасение бесплатно со ало ке каја пув, ко Исус Христос преку неговата смрт ем воскресение. Одолеске Исус ка ваќерел: Вие ги проучувате писмата и мислите дека имате живот вечен во нив, но тие сведочат за мене. Одолеске ваќернум, секоја случка, секој родословие, секоја настан ко Стар Завет, ова тано пророчко башо о Исус, со ало ки пув, со сне баро даро таро Девел одова. Кој ка прифатинел одова даро, кол спасувал. Кој на, е Девлескоро гнев ачол опра лесте. Одолеске, акана и време, акана и о моменти башото спасение, Те примине Исусе ко животот, те примине адава даро бесплатно тано, за да добел ту вечно живото. Ко anav Исусески. Оен благослови ме. Амен. Алелуја.